корупција и мито, болка стара од времето на Тито, поминува решето и сито, ги прави пепел сите од овде до Еквадор и главниот град Кито. Ќе си дадам за право нешто јас да искоментирам за фудбалот, за светското првенство. На тие теми, спорт, фудбал особено, избегнувам обично да коментирам во било кој контекст, но овој пат ќе искоментирам се кој како ме разбере и тие што ќе ме разберат, тие што нема да ме разберат. И јас сам не сум сигурен дали убаво ќе се изразам у моментов за фино да ме разберете. Connected ball, топка која што себе содржи сензори, жироскопи, муда од лабуда. Па тоа више нема лага, се е математички прецизно. Влакненцето ако ти го чепне од косава, ова моево од колку милиметра е тука, тоа ќе се покаже дека сум ја чепнал сепак топката, у зависност тоа дали да се суди офсайд, дали да не се суди. Сето е супер, користење на новите технологии, но мислам дека тоа варот, тие срања, ја одзема и последната убавина на таа игра. Да, сега нема лага, не можеш да обвиниш судија за манипулација, за дека е купен, овако, онака, тоа се враќа, но се одзема на најбитното, уживањето во моментот, еуфоријата на моментот. Даваш гол, последна секунда од надпреварот, цел стадион у делириум, во елиминацијски кола, цела твоја држава е во делириум, играчи у делириум, резервна клупа у делириум, легнати по земја, плачат од сеќа, дали обезбедиле продолженија или пласман понатака во следната кола на елиминации, дали судијава покажал на центар у моментот, тргнува топката од центар, се игра уште пола минута и одеднаш судијава ферц, пошто одгоре му јавиле овие судије, видео судии што се горе, му јавиле чекај застани овдека е можен офсайд. Па тоа се гледа, па се кани, па тоа трае. Па играчиве у транс, публикава у транс, веќе отчувствуваат лошо предчувство на пораз, дека ќе биде пресудата против тие што го дале голот у последна минута. Па го канат судијата, овие колегиве негови додика и тоа главниот екран да го види варот. Па он гледа, па оди полека према терен, па ги одвојува играчите од себе демек. Чекајте сега што чудо големо ќе кажам. Па цел свет очите свртени кон судијата, па почиња да црта. Според тантара-мантара, играчот со број тој ја допрел со подолго, едно од подолгите влакненца на косата топката, така што играчот кој што ја примил од неговиот соиграч, затоа што го пипнала неговото влакно и дал гол, но се наоѓал тој во недозволена офсайд позиција, затоа голот се поништува. За пенали, иста, за офсайдиве. Луѓе, ма немојте да ми кажете дека тоа е у реду. Малото прсте кај што му ја копачката у офсайд. Суди офсайд. У 90-та минута. Иранци, некаков добар фудбали, име баа мајката. Прашање, со ова нова технологија, слободата на одлучување се одзема, она убавината што е слободата да одлучува еден човек и со неговите аутрихтери, со помошници суди, да кажат офсайд е, не е офсайд, добро е, не е добро, пенал е, не е пенал. За глупост, како да ви кажам, им се одземаат со ништата на играчите кои што дошле, особено оне што афрички на репрезентации го гледам на светско првенство, значи неверојатен напредок на афричкиот фудбал на тој континент. Нормално е тоа, сите тие играат во Европа. Имате Марокко, една феноменална репрезентација, опасно добра репрезентација. Сите тие играчи што играат за Марокко, тие се родени во Европа. Не само што играат во европски клубови, родени се во Европа. Какви настапи има Египет, каква репрезентација? Опасни репрезентации. Тие Конго, ДР Конго, доктор Конго, што ги викаме ние. Овак.
Опасна репрезентација, опасна. Како несреќно изгубија. Тие другите, тие енглезите што изгубија, тие папаните, што секогаш така ќе се извлечат без везе. Не е битно. Друго ми беше муавет. Ова што е Варов Тиња, и што му е, тоа од хокеј го внесо иначе Варот. Кај, тоа у хокеј беше прво, па го донесо у фудбалот. И му е баа мајка, според мен. И одзема она неизвестност, она радост на моментот ја одзема Варот. Ебем ти фудбал. Ебем ти фудбал и мучење и трпење и сите тие кои што у такви ситуации се израдуеле, у транс, адреналин 200. После 5 минути, ферц, гледаме вар. Епите си мајката и со вар и со... Нема чар, од вар нема чар. Еве ви, мала рима, мала импровизација. Кур се треси ладнува. Друго ми беше исто муавет. Една малце поспоредна ствар. Се покажа ново првенство, колку најголемите, најјаките европски лиги си ги уништија своите репрезентации поради тоа што внесуваа странци без контрола. Од нивните играчи од домашното првенство што се растени, развивани фудбалски во нивните германски школи погони или холандски рецимо кои што беа најпознати во Европа, холандската школа на фудбалот на Ајакс, поготоа си ебаа мајката репрезентациите од тие тоа што целото нивно првенство поише има мигранти странци него што има она ариевци. Кај германци и кај холандези истата работа потпуно. Да не зборам што више репрезентациите не им се тоа. Кај е оној познат германски менталитет, Deutsche Maschinen. Па не може да го има. Немојте да ме сваќате ова расистички, немам таква намера. Но не може да го има Deutsche Maschinen. Ако ти имаш унутра шесторица од пола тим, 6 души што не се ариевци. Него немаш истиот менталитет, тие може да се топ играчи, ама тоа не е Deutsche Maschinen. Тоа не е онаа славна дефиниција на Линекер, на Гари Линекер, познатиот шпиц англиски, кога го праша што е фудбалот. Фудбалот е вика игра во која секогаш победуваат германците. Тоа важеше, тоа беше точно, но до 90-ти години. Од 90-ти навака више не важи, затоа што германците го уништија најглавното во нивниот репрезентативен фудбал. Го уништија менталитетот, затоа што секогаш им се репрезентациите пола, па не ме сваѓате расистички, но тоа сакам да го кажам. Пола од нив не се германци, не се ни родени можда у Германија. И сакате истиот менталитет, Deutsche Maschinen, што не сте сигурни дека судијата не е одсвирал крај на утакмица да можат у моментот кога сака да дувне судија во свирче, дозначи крај гол ке дадат и ке победат па на крај. Апропо дефиницијата на Гари Линекер. Атанас Костовски што си го викаше баш Гари Лајнек. Нема везе, ми текна на тоа глупости. Нема. Она што ми остава се појак впечаток у светскиот фудбал, еве, светско гледам. Прво светско да не ги гледам сите утакмици. Обично, ја тоа, Лига на шампиони, тоа не гледам луѓе. Тоа е навреда за мојот вкус да го гледам. Како да ви кажам? Му ебаа мајката на фудбалот. И УЕФА и ФИФА, мајката му ебаа. Од зашо беше тоа најважната споредна работа на светот фудбалот? Исто како дефиницијава за германците што ја уништија, самите германци, како УЕФА и ФИФА ја уништија дефиницијата за фудбалот како најважна споредна работа на светот. Фудбалот беше смислена како игра на сиромашните. Како забава за сиромашните. Најпосакуваната игра на сите континенти. Најследената, најсаканата. Ја направија да биде игра на 14-тина најбогати клубови у светот. Поготоа тие се најбогатите во Европа, се знае кај се. Г14. Идејата на Ферги. Да јаде говна. Порано беше убавината на европскиот фудбал, клубски, што можеше една звезда да стигне до финале да земе европски титула. Пред звезда една Стеаua од Букурешт. Пред нив можеше да се случи во УЕФА, Железничарот Сараево, еден локален клуб југословенски, просечен, да стигне до полуфинале на Куп на УЕФА, еден Раднички Ниш да стигне до полуфинале на Куп на УЕФА, каде загуби од Хамбургер во двомечот. И да не зборам ред други клубови кои што југословенски од Источна Европа, од еден
појма немам Динамо Киев, од Динамо Букурешт, од појма немам Спартак ЦСКА Москва, не знам, Спарта Прага, да не зборам за овие унгарскиве клубови, Дебрецин, Видеотон, што стигале далеку, биле респектабилни имиња на европскиот фудбал, Ференцварош. Тие не биле слаби клубови. Нема више тоа, умре. Истите клубови секоја година. Исто срање, исто паховање. Секоја година. И вас ви интересно. Овие биле за овие биле за Јуве, овие биле за Реал, овие за Барса. Како не ви досади пичка му матерна? Прво тоа не се гледа. Истите играчи ги гледаш секоја година, истите клубови секоја година. Истото срање секоја година. Ако не е ПСЖ, ќе земе Реал. Ако не Реал, ќе земе Барселона. Ако не Барселона, ќе земе Бајер. Тука е. Нема друго. Порано, тие правила нудеа поголема фер, баш онака фер плей како што подразбира фудбалот како игра, како најважна споредна работа на светот. Да имаш максимум тројца странци да донесеш во екипа, не поише, останатите од домашно првенство. Така се штитеа и домашните првенства и репрезентациите на тие земји што примаа странци, што имаа богати клубови да купат странци. Се чуваа така, репрезентациите се негуваа. Сега, човече, имаш клубови појаки од било која репрезентација. Страшно, кој сакам, ако имам пари, можам да си ги купам. Што добро, тоа не значи дека ја пак ја освојам титула, нели? И Реал така на времето имаше супер тим еден, кур се тресе ладна вода, па не освоја све што планираа да освојат. Нема врска, тоа зависи како ќе ги посложи тренерот, атмосфера у клубите, на многу фактори има тука. Нормално на крајот фактор срек. Но работава е што ја уништија убавината, ја уништија неизвестноста, го уништија ферплејот, ја уништија рамноправноста, дека некој си клуб некаде, у некоја сфирипичино земја, која што има добра школа за создавање на играчи, на таленти, кој што направил добра екипа од домашното првенство или сприсобрал, како што направи тоа Цветковиќ со Звезда. Звезда беше сите беа играчи од југословенски клубови донесени во Звезда, од една држава. Кога тоа ќе се повтори друг пат, кажете ми? Тоа беше големината и убавината, ја спомнам последна Црвена звезда, никогаш ја не сум навијал за Црвена звезда. Тоа беше подвиг. Не ова милиарди кога имаат да купуваат играчи. Тоа беше подвиг на Цветковиќ и на Джајич. Од домашно првенство собрани играчи, освен Миле Белодерич кој кидна од Стеауа, избега преку граница во времето на Чаушеску, па го тамо преку Дунав побегна, па стигна во Белград. Кажете ми друг клуб кој ќе го повтори тој подвиг Звезда што го направи било кога во иднина. Со луѓе од домашно првенство со играчи. Сите југословени во тоа време. Идеш, го тепаш Бајерн у полуфинале и го тепаш Олимпик Марсеј у финале на тој, и тоа Олимпик Марсеј го на време на Бернар Тапи. Тој беше алфа и омега у европскиот фудбал. Богат кој 16 брода. После затвор да доше отиде. Ама баш заради тоа што се богател без контрола. Никој нема. Тоа беше убавината на тоа време. Зборам романтичарско за фудбалска Европа, за европскиот фудбал и за светскиот фудбал. Тоа беше убавината. Умре тоа. Никој повеќе нема да го повтори тој успех. Или успехот 2-3 години пред Звезда на една Стеауа со истиот тој Миле Белодерич, која стана европски прваци. Ниеден странец, сите од романско првенство, од прв до последен. Ке им се фатите, ке им го бричите таквоето више на такви, ги уништија таквите клубови, можноста таквите клубови да стигаат далеко. И ја треба да гледам лига на шо? Лига на шампиони, тоа е лига на богаташи. И така и го направија фудбалот. Све е кроз призма на пари. На рекламно време, на милиарди на спонзори. Добро, такво е времето, ама му еба мајката на фудбалот. Она више не е фудбал. И ќе ве кажам сега најбитната работа, изгледа најмалце битна од сите работи. Тука не знам дали ќе се сложиме за ова бев у дилема на почеток на моето излагање. Најтрагично од све е, гледаме, има феноменални играчи, техничари, чуда прават со топка, брзи,
као торнадо. Пичку матер, спремни, машини. Знаете што фали? Вклучувајќи ги и Роналдо и Меси, како легенди најголеми по 40 години у гзот на чукала, легенди. У современиот фудбал. Кажете ми, дали некој, било кој од нив, ја има елеганцијата и господството во стилот на игра, во држењето, во харизмата на терен кој ќе се појави на еден Марадона, на еден Кројф, на еден Сократес, на еден, поима неам, од тие тоа време, Ривелињо, на еден оној Роналдињо, на тој Роналдо, што порајаше као ветерниц било која одбрана светска. Не може да го сопрат, као тенк беше. Таков битак. На еден Ибрахимович. Тој е последниот, мислам, господин у светскиот фудбал. Човек кој што го гледа, еден Гасконј. Пол Гасконј, прославениот англиски репрезентативец, пијандура. Господин, кој ќе се појави на терен, нема ништо може би болја техника од некој од овие тркачиве што ги гледаш денес. Ама кој ќе се појави со харизмата, ти магнете, обожаваш да го гледаш. Начинот како Господски ќе прими топка на груди, како ќе ја симне, како ќе крене глава додека води топка и вака као лагер, вака као орел, вака гледа по терен, кај му се играчите да го води топка и што викаш, овој ќе ја цртне, буп дијагонала тамо, ќе ја погоди у нога тој, па тоа крилото ќе прошиш од еден Сушич. Елеганција, кој ќе прими, кој ќе влезе у продор, у дрибли, не можеш да го сопреш. Марадона да не правиме муаве. Марадона. Да не правиме муаве. Нема што да се каже за него. Генije. Кој знае уште колку играчи, еден Пикси, да не збориме од тоа југословенско првенство како еден врвен играч. Мада ми ја немаше господството на еден Гасконј, на овие што ги спомнав претходно. Роналдињо. Чудо. Чудо. Ама има елеганција, има шарм у дриблинзите. Оној осмех негов со ние зуби на конјски вака. Абе све на него, како да ти кажам, во склопот на играта, на перформансот што го прави. Уживаш да го гледаш. Од момент кога прима топка, кога тргнува, кога ја дава. Секој пас му го уживаш. Дали бил со пета, дали бил со внатрешниот дел од стапалото, дали бил со надворешниот. Значи ти уживаш у него. Еден бе, кажете ми, од овие говедава што трчаат ко стока. Еден, кажете ми, го има ли таа елеганција, тоа господство? Гледаш фудбал, што да гледам бе? Да гледам тркачи. Како си подаваат меѓу себе цело време нешто тимски играме, тимски. Не можеш више да видиш онака сулут елегантен дриблинг од нигде никаде, да го ја извади финтава, да ги стане публикава, да ја стане од места на трибините. Да видиш некој лоп феноменален, кај што голманот ќе се укочи ко посран, ќе потклекне вака и вака ја гледа топка на како иде зад него, а голманов се наоѓа на 4-5 метри од гол. Не е на 30 метра од гол, па не може да ја стигне. Не, него тој е таков лоп, да он на 4-5 метри од голот е блокиран, шлогира, не може да мрдне. Оти е тоа лоп многу релативно низок, но е лоп. Голманот е немоќен да реагира. И само вака ко потклекнат, ко засерење, само вака испратија топката. Мајстор некој ко Марадона ги имаше тие лобови, ги правеше. Зико ги правеше тие лобови. Тие постариве генерации го памтат итн. Не постои тоа више. Еве, гледам, не постои. Кај ќе видиш ти, појма не дам еден Бекенбауер, кај ќе видиш? Кројев го спомнав пред, кај тие се многу постара генерација. Ама ги памтам ја, Кемпес. Кај ќе ги видиш? Умре фудбалот. Фудбал имаше до 90-ти години. После тоа уште нешто малце у 90-ти години, Ван Бастен го заборев греота, го изумив човекот. Да ти е мерак да го гледаш. Од типот на Ибра. Изразит голгетер. Чувство за гол, ала. Може да перне воле од корнер, гол да даде.
од тамо од кај корнер знаменцето волеј да перне гол да као што му даде на овој Ринат Дасаев у финалето на Европското првенство против СССР, од кај ауто тамо волеј му збичи. Не е мрдна. И не јам за тоа да зборам за фудбал, затоа ми се сите глупи кои ќе ги видам. Милан, вечер Јуве, вјебаме матер, ние ре. Шо правите муавет, бе? Кој фудбал, бе? Кој клубови, кој играчи, бе? Пребогати говеда кои што трчаат по терен. И кои што 95% од нив заборавиле дека спред се фудбалот е забава и спорт. Ако сакам да идам да гледам атлетика, кидам Усеин Болт ке го гледам. Ама брзо се играло. Номер, што ако се игра брзо? Кој нема лепота у тоа? Сите то даваат. Не можеш да видиш некој кретен од овие што ги спомнав гениал господава, што од милост ги нареков кретени, не можеш да видиш некој таков што ќе задржи топка, што дури тврдоглаво ќе влезе у некој дриблинг, што дури ќе загуби топка кога треба да ја даде. И никој нема да му замери, пошто е тој. Пошто следната акција тој истиот може да ја реши утакмицата. Ете тоа е, генерално што сакав да кажам. Така да, фудбал више нема. Колку се одиграа до сега, 70 кусур утакмици, еве, признам од нив 30 надали гледав. Ни толку. Доволно видов. Ајде, се гледам, извинете за ова моje спортско уклучување во ова наше саботно спортско попладне. Но некако сакав ова да го кажам. А тоа многу, највише ми фали уствари тоа. Го нема више, големите, нема веќе големи играчи. У смисла кој да видиш благородник на терен. По стил на игра, по држење, по водење на топка, по сваќање за фудбалската игра, по начин на размислување за фудбалската игра. Господа! И благородништво, грофови, лордови, витези на фудбалскиот терен. Овие се говеда, бе. Овие три чисти немаат у глава, бе. Нека бидат тркачи колку сакаат, нека имаат техника каква сакаат. Таква една игра успеа да уништат. И тие УЕФА, и тие ФИФА. Знаем, едни од најкорумпираните организации на светот. А тоа е тоа. Ај се гледам.